Вчера околу 1 часот и 20 минути на регионалниот пат Тетово-Брвеница, полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово запреле патничко возило БМВ со гостиварски таблици, управувано од 22-годишен жител на Гостивар. Во автомобилот се наоѓале уште двајца негови сограѓани на возраст од 28 и 24 години. При запирањето од совозачкото седиште било фрлено најлонско ќесе со 50 розеви таблети, најверојатно екстази, кои се пронајдени, фотодокументирани, одземени и истите ќе се вештачат. Според информации од полицијата, тројцата гостиварци лишени се од слобода и задржани во полициската станица Тетово. По разговорот со нив околу пладне, тие се пуштени. Полицијата работи на целосно расчистување на сите поединости, по што ќе следува соодветен поднесок. Вчера околу 8 часот на автопатот Гостивар Скопје во близина на железничкиот надвозник се случила сообраќајна несреќа во која учествувале две патнички возила. Пасат со струшки регистарски таблици, управуван од 38-годишник од Струшко, и Шкода со швајцарски таблици, што ја управувал 62-годишник од Тетовска Мала Речица. Во несреќата, возачот на Шкодата и сопатниците на возраст од 57 и 27 години задобиле телесни повреди. Пренесени се во Тетовската клиничка болница. Двајцата од нив се пуштени дома, додека 27-годишникот е задржан за натамошно лекување. Двајца сопатници пак од Пасатот на возраст од 32 години за помош се обратиле во Струшката болница и потоа се пуштени дома. Извршен е увид и се утврдува причината за несреќата. Првично, се работи за неприлагодена брзина според условите на патот, а материјалната штета се проценува на 200.000 денари.